Благодарам уште еднаш. По однос на оваа точка, да кажам дека Комисијата за надворешна политика истата ја разгледуваше. Предлог закон за ратификација за овој протокол за страните на Конвенцијата за полициска соработка во Југоисточна Европа и размена на ДНК податоци е добар предлог, но она што го споменавме на самата комисија и сметам дека е недостаток, затоа што ја нема целината во себе, во овој договор и оваа конвенција за полициска соработка вклучени се и Австрија, и Србија, и Хрватска, и Црна Гора, и Босна и Херцеговина, како и Македонија и Албанија, но не е вклучена во оваа конвенција, не е вклучено Косово. И нашата забелешка беше дека ако се работи за размена на ДНК податоци или на податоци за регистрација на возила или други податоци за кои што може да бидат поефикасни полициските служби во Југоисточна Европа, би било нецелосно и некомплетно ова организирање во регионот, доколку една од земјите во регионот не е вклучена. Затоа упативме забелешка до Министерството за надворешни работи да се обидат да интервенираат во следниот период, целиот регион да биде опфатен, особено ако се има предвид дека дел од организираниот криминал кој што се случува во регионот има свои конекции и со Косово како дел од регионот. И затоа сметаме дека МНР треба да вложи дополнителни напори заедно со Австрија како предводник на овој процес, целиот регион да биде вклучен во оваа взаемна полициска соработка. Благодарам.